во однос на став за специјалното јавно обвинителство, односно за законот, измените кои што течат. Тоа што во моментов можам да кажам е дека се чека опозицијата да ги достави ставовите во амандманска форма за текстот на законот за јавно обвинителство до четврток, тоа значи до утре, тоа е договорено на претходната средба. Следната средба начелно е договорена дека ќе се случи во петок, овој петок. И да, постојат клучни, сериозни разлики помеѓу опозицијата, претставниците на ВМРО-ДПМНЕ и владата на Република Северна Македонија. Како што знаете, опозицијата бара СЈО да биде одделение во основното јавно обвинителство за гонење на организиран криминал и корупција, а не посебно обвинителство како што е ставот на владата. Втората клучна разлика е околу иднината на истрагите кои што се во тек, предистражните постапки и обвиненијата кои што се покренати по 18 месеци од предавање на материјалите. Тоа значи дека за овие две работи ќе се разговара, меѓутоа дефинитивно за нас како влада предлог законот е најсоодветно решение кое што е доставено и сметаме дека истиот треба да се имплементира без одолговлекување.